Миграционата политика ни е лоша, регионот го напуштаат најмногу. За само една година, според официјалните податоци, со документи за секогаш одовде заминале 209 лица, што е најмногу во државата. Најголем дел од нив се млади до 30 години со факултетски дипломи, што негативно влијае врз домашната економија. Таа работна сила не е ангажирана во нашето стопанство, не создава нова вредност, не создава вишок на вредност, акумулација која понатаму ќе се користи за нови вработувања, нови инвестиции и така натаму. Значи, во секој случај, одливот на работна сила е негативна тенденција во било кое стопанство, па и во нашето. Најблиску до нас, кога во прашање е иселувањето, се североисточниот регион со 150 иселени лица и Пелагонискиот, каде иселувањето бројот на жители за една година го намалил за 127. Исклучок од правилото е Скопскиот регион, каде за една година се доселиле 682 жители. Дел од нив се од општините од истокот. Па, условите се подобри, може полесно да се најде работа. И затоа младите повеќе одат во Штип и Скопје. Таму во Скопје има работа. Нонстоп. И мојот син таму работи, на пример. Скопје си работи. И тука нема, што ќе прави, тука нема работа. Во склоп на регионот најатрактивна дестинација и понатаму останува Штип. Овде секоја година се доселуваат сѐ повеќе луѓе од околните општини. Само годинава жители на Штип станале десетина брачни парови, па од оваа година нивните деца ќе учат овде. Шест дечиња имаме од други општини, тоа е од општина Свети Николе, општина Кочани, општина Охрид и општина Кичево. Сепак на ниво на регион, но и на држава и понатаму е лошо. Ова е вака зашто на секој официјално иселен има најмалку уште тројца кои заминале, а никаде не се евидентирани. Најпосакувани дестинации за нов живот на овдешните млади и понатаму им остануваат Америка, Германија, Италија и Словенија.